Од село Карбинци па се до општинската зграда од денес се уредуваат тротоарски површини. Се работи на должина од 220 метри, а површината е 350 метри квадратни. Ја информирам јавноста дека овој проект е многу важен пред се за безбедноста и подобрување на движението овдека на пешаците. Се работи од излезот на селото Карбинци, долж самата траса на регионалниот пат до самата пошта, која што е практично до средината на општината Карбинци или централното подречје на ова место. По Карбинци, идентичен проект се реализира и во Таринци. Започнуваме и таму исто, ќе го најавиме во следниве неколку денови. Вакви проекти ќе работиме и во други населени места, се со цел да подобриме онаму каде што треба да подобриме, каде што имаме таква потреба, а и нормално самиот покрај безбедноста и потребата и во некои населени места ќе се работи на вакви партерни уредувања. Сите средства за тротоарското обезбедување се обезбедени од општината и тие досега се во најголем износ за оваа намена. Се работи за должина од некаде 220 метри должни тротоарска површина, која што општина Карбинци од сопствениот буџет издвои некаде околу 800.000 денари за оваа активност.